Кога се случи настанот, нападот? Кога мечката те нападна? Мене ме нападна мечката вчера. Околу колку саат? Негде беше 8 и пол, да беше така. 8 и пол, не бе тука пришли на тоа кога сум... Рано на Сабајле? Не можете, 8 и пол... Сабајле? Сабајле. Јас од дома си излегов, зедов едно кофинче, пластично. Да собера, овие речи, дринки за сопчине, тоа здраво е така. Gledao to i polekao, da vam publici vikat, reći go po uvom ovdje, kamenec, pa kamenec pa će imat tuka napreku, da gore ovdje kada je, sad će to poleka tamo pođu i oti do mjede blizu kaj Gornoselu, tuka staro selo to je. I tuka po drinki de bara, u naduva najdom nekova i si se nam napad, sad će to goste, vaka se nam napad, pušam cigar i zapalim cigara, a i... Така си седла. Ко оден муж? Кај се најде тоа? Оден муж? Вух! Во мене, та во мене, ја стана, ја раќе со та мене, ја ниди со... Това права душа е мила. А, постано ме легна долу, ја само се фати вака, се пазе. Те удри мечката? Не, не, само ме хакна вака. А не да му удри, него само ме турна вака. Ја кој се чакав да ги да отпад, не може да отпад, тоа па не... Те исплаши многу? Се исплаши, безкрено, ќе ти кажам. Све најсигурно, најумно. И от тука падна в долу ја, падна в долу и ме пати овде вака. Мечката? Мечката, овде со заби ме пати. На ребрата? На ребрата тебе долу, ја и тоа по левово така, ќе ви покажам. Кај сум, и тоа сум тука, бебо Кичево, па ме прави, ме сече тука, па ме конци ми става. Па тоа, па снимки, па сме... Голема беше мечката? Ба беше, ако не е потреба, над 500 кила. Значи много голема? Много голема беше. Сам удри таа мене тука, ко ме удри, и тога јас викав, ко ме удри, викав помош, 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 пошто не ме пате овде вака, не ме држише многу, не отиде да 3 секунди, он ме напушти. Остана дрвен така, дрвен остана. Исплашен многу. Ти течеше крв? Ми течеше, да. Да. И крв ми течеше и све. Така останам, дрвам некој време, малу се освеси. Станам, хвала му на Бога, што има телефон број од, ова рече го, Домера, он не го има број телефон, му се јавува така си еднот пат, бака, ма што е, велет, кажи, Берков, кај си, кај што мака има? А Берков, оте некоја дренка да набера, дојде мечката и ме патерко, прво јас ќе ми ти нане, таа на мене ме пате да вакарко ме скина, многу ме боле тебе спупат. Кај си? Ја реков сум старо село, горно село, Оревојц, тете сум напад, реков се ме најде. Дојде. Дојде тој и тој исплашен, многу, ја исплашен, многу. Не може да ме слаби, дали како да биреча или во джипот. На дене ми мрда, немам да вода. Вако. Исплаше многу. Има ли многу мечки оваа година? Па да, да, има многу. Да, да, има многу. Али во живото мој, ја веќе имам 76 години, до ден денеска, ова, Богдабака, во ова село, се нема десено ова, што се деша овие ова година. Колко е далеку местото каде што те нападна мечката од овде, од кај што седеме сега од патот? Па, како да ти рече, па нема ни... Нема ни 1000 метра, нема, 1300 метра со стапче. Во да не се го мерил, така што е, кај има колко има. Попрати по-одичени, отиде там. Сега како се чувствуваш? Се чувствувам многу лошо ми е, синоќа обшо не заспав, те ќерки ми до мене двете, жена ми тука, су претав, су вонадев, су барав спас, су викав, исто тоа, обшо заспав, не су. Имаш ти век, ќе живееш уште многу, бидејќи да се избегне, да се спасиш од таков напад, да, да. Е голема работа. Видите, ја ќе кажа прво како прво. Герој ќе опредам се ме. Ја ќе ми кажа прво како прво. Прво како прво. Прво ми се заблагодарува на Бога, Бог што ми го продолжи поново животот. А ја да има некоја таква сила, ја да се суправа, да се суправа, било кој да е, не може. То тако дивеч да се супроставе. А не па ја, да ме турни ветром ќе пам, а не па друго. Што мислиш, какво е решението да се намали опасност од овие мечки?
од овие мечки решение да е по моје. Ја се извинувам да не би досаѓа, веќе во 76 години. Решение тој. Ја доколку што гледа и колку што знам, не сум ја некој писмен човек, него онака. Да, би требало да се превземат мерки, прво како прво. Човечки живот. Вие самите знаете колку коштат. Лак. Ја, по моје, да е, оќе тие што се затворници мечки, кои што нападат било казане све, то тебе држава да им дадат право да тие да бидат отстрелани. Лак. Так, името како ти е? Ја се вика Рамчевски Минче, роден сум 22.7.48 година во село Пласница. Ти благодарам многу Ива, да си жив и здрав, да закрепнеш колку можеш побрзо, ние ќе преземеме мерки. Хвала ви многу и вас ви благодарам, што дојдовте, бескрајно ви благодарам. Лака. Да си жив и здрав. Хвала и вие да ми биете здрави и живи, и цела Македонија да не бие здрави и жива. Хвала му на Бога што ми го повратил повторно овој живот мене. Ви благодарам многу. Да си жив и здрав.